Со полициска придружба од домот на Водно, обвинетиот екс-началник на УБК Сашо Мијалков пристигна, точно во 10 часот во кривичниот суд, за да ја служне пресудата за процесот Таргет тврдина. За тоа дали бегаше или имаше ковид симптоми предходниве денови не каже, а не рече ниту еден збор кога беше повторно побаран притвор за него. Овој пат затворски поради тоа што во домашниот притвор не може да се реализира делот за 24-часовен видео и електронски надзор, бидејќи иако постои во законот, нема опрема за реализација во МВР. Мијалков можело и да бега, оти имал тешки банкарски сметки. Имот во Чешка и две возила. И сето тоа му става на располагање можности, финансиски пред се, да истиот организира логистика и може да живее во бегство сосем комотно. Одбраната и одговори на обвинителката, дека Мијалков не е крив што државата нема опрема. Она што законот го бара, не може да му се припише како пропуст на Сашо Мијалков. Судечкиот совет сепак одлучи дека Мијалков ќе оди во затворски притвор, ама само 60 денови. Оти толку дозволувал законот за дела кои биле гонети со обвинителен предлог и скратена постапка. Судот потенцира дека против обвинетиот Сашо Мијалков е поднесен обвинителен предлог, па согласно член 481 став 4 од ЗКП, предвидено е по објавување на пресудата во таков случај притворот да трае најмногу 60 дена. Никој од адвокатите и денеска не знаеше да одговори каде беше Мијалков од неделата до вторникот. Дали имал температура или бегал и дал се пазарел. Прашањето ви е упатено на лоша адреса. Ви реков дека сум немал комуникација за да можам да ви одговорам на прашањето. А вие сте правник, како гледате на тоа? Не. Обвинителката Ленче Ристовска, која сега ја води и истрагата за исчезнувањето на Мијалков, ги демантираше на водите на министерот за внатрешни Оливер Спасовски, дека обвинителите имали информација за бегањето уште во петокот. Вели дознале во саботата и веднаш барале притвор. Не знаеме каде бил господинот Мијалков, се надевам дека ќе се утврди во наредниот период, бидејќи и нас не е значајно тоа како прашање. Решението на судиите денеска беше сепак Мијалков не од судската зграда, туку од дома да биде спроведен во шутка. Избегнувајќи ги камерите, со него во судот беше и синот Јордан Мијалков. Сепак останува дека зад притворски решетки, максимално што може да помине Мијалков е 2 месеци, зашто обвинителите побараа во иднина да се отвори стручна дебата за да се промени ваквото законско решение.